Во моментов во општина Чаир, спротивно на закон, си почнале нова дивоградба. За жал, до овој момент не реагира ни Министерството за внатрешни работи. Го повикуваме министерот за внатрешни работи, Панче Тошковски, кој што би требало да реагира, а исто така го повикуваме и Стојанче Ангелов, да дојде тука овие необезбедениве дупки, каде што може секој случаен минувач, деца или било кој жител на ова населено место да се повреди, да се излезат на лице место и да ни кажат овде дали има safety first. Брат да му беше на Панче Тошковски, ќе го казнеше, ама чим е братот Влен, мало сутра. Абе, ме осудија година дена затвор за две бараки кои што сум ги направил за да ја сместам општината додека се гради општинската зграда. Ова не е единствен случај во Чаир. На државно земјиште, без одобрение, точно знаат каде се, дојдоа за бараките во општина Карпош, за кои што имам одлука на совет, таму да се постават бараки и кои што се времени објекти, значи, кај што ни случајно може кривично да гони, на мене година дена затвор, а ова господа никому ништо и не е само тој. Сега да прашам обвинителството, по допрен глас знае, овие луѓе овде вечерва требаше некој да има притворен. На државно земјиште, без одобрение за градба, без платени комунали, какво насилие? Ти бе, министре, градоначалник на Скопје, функцијата те бара и ја пушти женава да иде сама во Чаир. Има тука безбедносен ризик или нема безбедносен ризик?